интонација на химната и претставници на хорот започна пригодна манифестација за одбележување на Светскиот ден на здравјето со вработените од Клиничка болница Штип. Годинава на самата прослава беше прочитана пораката од Светската здравствена организација и одбележувањето на јубилејни 10, 20, 30 и 40 години непрекинат работен стаж во болницата. Воедно на оваа манифестација вработените во болницата ги испратија и своите колеги во пензија, на кои им посакуваат среќни и исполнети пензионерски денови. Да, како и секоја година, традиционално го одбележиме Светскиот ден на здравјето. Вообичаено, во текот на оваа прослава ќе биде прочитана пораката на Светската здравствена организација „Мое здравје, мое право“. Ќе се обратам јас како директор на Клиничка болница Штип со една анализа и осврт на она каде сме биле, каде сме сега и каде во иднина. И традиционално на сите вработени кои што оваа година слават јубилеј 10, 20, 30 и 40 години непрекинат работен стаж, да им дадеме награди и надоместоци, да ги испратиме пензионерите кои што, нели, во текот на претходната година се пензионираа од Клиничка болница Штип и на крајот да дадеме признание и благодарница за сите оние луѓе, компании, фирми, установи кои што со својот ангажман изминатата година дадоа голема поддршка и придонес за работата на Клиничка болница Штип. Директорот на Штипската болница посочува дека годинава се примени нови 34 работници, а 30 заминуваат во пензија. Посочува дека кадарот ја дава разликата и епитетот на Клиничка болница Штип да е лидер на медицина во Источна Македонија. На некои одделенија условите се лоши, но дециден е дека кадарот е главен факт за работа. Затоа што и кога ќе се изгради новата болница, доколку нема доктори, ќе нема да може да функционира и кој да ги лечи граѓаните. Инаку на денешната прослава се одбележуваше и јубилејна 100-годишнина од работата на Одделот за хирургија на Штипската болница.